ова понеделнично издание на Утринска на Тилма се поврзуваме и со нашите дописници, поточно ги пренесуваме оние информации, настани, актуелности кои што тие ни ги носат од поголем дел градови од Македонија. Конкретно во продолжение од Тетово, нашиот дописник Александар Самарџиев зборува за зајакнување на жените или инспирирање на промени. Ова е форум или невладина организација или женски форум од Тетово кој што одбележа 25 години постоење. Четврт век активизам помогна да се унапредат женските права и слободи, голем број сведоштва за промени на најзначајните проблеми кои што ги засегаат жените во општеството. Па така, во продолжение и повеќе детали за овој јубилеј ќе ни пренесе Александар. Здружението Женски форум од Тетово годинава бележи 25 години од основањето и функционирањето. Организацијата, која почна да работи во 2001 година, спроведе голем број проектни активности со цел унапредување на правата и положбата на жените, превенција и заштита од родово базирано и семејно насилство, како и јакнење на жените и заедницата. Јубилејот беше повод за пригоден настан со мото „25 години зајакнување на жените, инспирирање промени“. Со нас се претставници на сите наши досегашни соработници, партнери, поддржувачи и секако активистките кои што се најзначајни, затоа што сиве овие 25 години заедно со нив го покривавме теренот во Полошкиот регион, работејќи на најзначајните проблеми кои што ги засегаат жените во општеството, како што се родова еднаквост, трговија со луѓе, борба против родово базирано и семејно насилство, семејно гласање, гласање во име на друг, да се работи на овие теми во почетоците во 2001 година кога започнавме и не беше така лесно и едноставно, но со упорна работа, активно делување и здружени со сите жени, успеавме да постигнеме значајни резултати за кои што сме денес тука да ги споделиме пред сите присутни. Извршната директорка Џане Крешова посочи дека имале голема поддршка од меѓународниот фактор со која се направени промени во животот на жените во Полошкиот регион, особено во руралните средини, поради патриархалните норми. Смета дека дејствувањето на Женски форум ги унапреди и меѓуетничките односи. Мислам дека нема да погрешам ако кажам дека иднината каква што е, ја како политичар зборувам, а не ја сакам политиката, и заедничката иднина ќе не води кон подобар развој. Активистката и експерт Афердита Хаџијаха Имери во пригодното обраќање посочи дека лидерството и решителноста на Џане Крешова ја претвориле нејзината идеја во движење, кое денес инспирира и охрабрува генерации на жени. Во изминатиот четврт век, Женскиот форум беше многу повеќе од граѓанска организација. Таа беше безбеден простор, платформа за учење и глас за жените, особено за тие од руралните средини и маргинализирани заедници, кои често се исклучени од јавниот живот. Преку едукација, подигнување на свеста и работа во заедниците, форумот им помогна на жените да ја зајакнат самодовербата, да ги препознаат своите права и активно да учествуваат во обликувањето на сопствена иднина. Денес зборувам не само како гостин, туку и од лично искуство. Со години имав чест и привилегија да соработувам со Женскиот форум и одблиску ја видов сериозноста, интегритетот и искрена посветеност со кој оваа организација ја спроведе својата мисија. Проектите тука никогаш не се само формална обврска, туку вистинска можност за промена. Присутните на пригодниот настан споделија искуства во соработката и постигнатите резултати. Преку визуелна презентација се прикажаа дел од бројните активности и заеднички достигнувања.